Драги гледачи и слушатели, ја најавуваме новата дневна емисија на Адвентистичкото радио Глас на надежта, извор на надеж, секој вторник и четврток со почеток во 9 часот. Биете со нас на нашата Facebook страна и на YouTube каналот Адвентистичко радио Глас на надежта. Почитувани, ке имате можност да го започнете денот со убави мисли од Библијата, кратка духовна порака и избор на убава христијанска музика. Отворете го срцето и душата за дневните Божји благослови. Бог е извор на надежта. Ова утринска емисија, Извор на надеж, е токму за вас. Ве очекуваме. Почитувани гледачи, ја започнуваме нашата дневна емисија која се емитува секој вторник и четврток со почеток во 9 часот, Извор на надеж. Еве не денеска повторно заедно. На почетокот би сакал да прочитам еден библиски текст кој го наоѓаме во првото послание на Тимотија, 1 глава, првиот стих. Христос, Исус, нашата надеж. Тој е библискиот текст кој го наоѓаме, значи во 1 Тимотиева, 1 глава, првиот стих. Почитувани пријатели, живееме во еден свет исполнет со неизвестност. Луѓето ја бараат надежта во многу нешта. Во здравје, пари, влијание. Но вистинската надеж не е предмет, туку личност. Таа личност се вика Исус Христос. Кога се држиме за Него, дури во најтешките мигови, чувствуваме дека не сме сами. Христос не ветува некој лесен живот, туку сигурна победа. Денес сети се дека надежта има име. Тој име е Исус Христос. Надежта не разочарува. Апостол Павле во Римјаните 5 глава во 5 стих вели: а надежта не посрамува, зашто Божјата љубов е излејана во нашите срца преку Светиот Дух. Колку пати си се надевал, а си бил разочаран? Човечките ветувања често се кршат или прекршуваат, но, почитувани пријатели, Божјата надеж никогаш не изневерува, затоа што е втемелена на љубовта на Бога. Таа љубов останува дори кога ние слабееме. Кога се подпираме на Бога, можеш да бидеш сигурен. Ова надеж не завршува со пораз, туку со слава. Понатаму може да кажеме, надежта постои и во време на страдање. Царот Давид запишал во Псалом 42:11: зошто си нажалостена душо моја, надевај се на Бога, зашто пак ќе го слава. Нека и за нас, почитувани пријатели, денеска надежта биде извор за нашето храбрување, за нашиот живот. Одеме сега да ја проследиме и молитвата Оче наш. Оче наш, кој си на небесата, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде волјата Твоја како на небото, така и на земјата. Лебот наш насушен дај ни го денес и прости ни ги долговите наши, како што им ги проштаваме и ние на нашите должници. И не воведи во искушение, но избави не од лукавиот, зашто Твое е царството и силата и славата во сите векови. Амин. Боже мој, учи ме да се молам, да го живеам законот Твој. Место гордост Ти дај ми побожност, моето срце да биде Твој дом, моето срце да биде Твој дом. Духот Твој свети нека е тука, со мене секогаш
možda je Tvojto ime da večno go slavam i cel život za Tebe da pejam, život cel za Tebe da pejam. Da bližnijot svoj jaz go sakam i da proštevam so ljubov jaz. Site neka se čudat i vidat, deka život svoj davam za Tebe, život svoj davam jaz za Tebe. Site neka se čudat i vidat, neka život svoj davam za Tebe, život svoj davam jaz za Tebe. Новиот завет на нашиот Господ Исус Христос. Свето Евангелие според Матеј. Потеклото на Христа, зачнувањето, името и раѓањето. Глава 1. Книга за родословот на Исуса Христа, син Давидов, син Авраамов. Авраам го роди Исака. Исак го роди Јакова, а Јаков го роди Јуда и браќата негови. Јуда го роди Фареса и Зара од Тамар. Фарес го роди Есрома, а Есром го роди Арама. Арам го роди Аминадава. Аминадав го роди Наасона, а Наасон го роди Салмона. Салмон го роди Воаза од Сораав. Вооз го роди Овида со Рут, а Овид го роди Јесеја. Јесеј го роди цар Давида, а цар Давид со поранешната Уриева жена го роди Соломона. Соломон го роди Ровоама. Ровоам го роди Авија, а Авија го роди Аса. Аса го роди Јосафата. Јосафат го роди Јорама, а Јорам го роди Озија. Озија го роди Јоатама, Јоатам го роди Ахаза, а Ахаз го роди Езекија. Езекија го роди Манасија. Манасија го роди Амона, а Амон го роди Јосија. Јосија го роди Јоакима. Јоаким го роди Јехонија и браќата негови за време преселувањето во Вавилон. А по вавилонското преселување Јехонија го роди Салатиила, а Салатиил го роди Зоровавела. Зоровавел го роди Авиуда. Авиуд го роди Елијакима, а Елијаким го роди Азора. Азор го роди Садока. Садок го роди Ахима, а Ахим го роди Елиуда. Елиуд го роди Елеазара. Елеазар го роди Матана, а Матан го роди Јакова. Јаков го роди Јосифа, мажот на Марија, од која се роди Исус, наречен Христос. И така, сите родови од Авраама до Давида се 14. И од Давида до вавилонското преселување се 14 родови, а и од преселувањето вавилонско до Христа родови 14. А раѓањето на Исуса Христа стана вака.
Посвршувачката на мајка му Марија за Јосифа уште пред да се состанат се виде дека е тешка од Светиот Дух. А Јосиф, незиниот маж, бидејќи праведен, не сакаше да ја посрами и намисли тајно да ја отпушти. Но штом помисли така, ангел Господов му се јави насони и рече: Јосифе, сине Давидов, не бој се да ја примиш Марија, жената своја, зашто зачнатото во неа е од Светиот Дух. Таа ќе роди син и ќе му ставиш име Исус, зашто он ќе го спаси народот свој од неговите гревови. А сето тоа стана за да се исполни кажаното од Господа преку пророкот кој вели: И ете, девица ќе зачне во утробата своја и ќе роди син и ќе го наречат Емануил, што значи со нас е Бог. Штом се разбуди Јосиф од сонот, направи така како што му беше заповедал ангелот Господов и ја прими жената своја. И не се доближи до неа додека таа не го роди својот правороден син и го нарече Исус. Кога ја посматраме месечината. Создавањето на месечината е опишано во првата глава на книгата од Создавањето. Потоа Бог рече: нека се појават светила на небесниот свод, за да ја осветлуваат земјата, за да го делат денот од ноќта и да бидат знаци и за времињата, и за деновите, и за годините. И нека бидат тие светилници на небескиот свод, за да ја осветлуваат земјата. И стана така. Бог создаде две големи светила. Поголемото светило да управува со денот и помалото светило да управува со ноќта. Ги создаде и звездите. 1 Мојсеева, 1 глава, од 14 до 16 стих. Месечината ја открива славата на својот Творец. Таму припаѓа на Бога. Тоа е голем основен факт на најраното откровение во Библијата. Месечината, како и небројните звезди, се доказ за постоењето на Бога. Вселената е тука, затоа и Бог мора да биде тука. Сите небесни тела нечујно брзаат над нашите глави, избалансирани со неверојатната прецизност. Убавината на месечината во сите нејзини мени е половечна. Посматрајќи ја месечината, древните народи го заборавиле нејзиниот Творец. Почнале да и се клањаат на месечината и на сета небесна војска. Уште на почетокот на Библијата Бог преку Мојсија го опоменил својот народ, велејќи: кога ќе погледнеш кон небото и ќе го видиш сонцето, месечината и звездите и сето воинство небеско, немој да се измамиш да им се поклониш и да им послужиш, зашто Господ твојот Бог ги определил за сите народи под небото. 5 Мојсеева 4:19. Со овој текст е решено и прашањето на правата на користење на месечината и потврдена нејзината законита припадност на Бога. Познатиот човек од Уз, Јов, рекол на едно место: гледајќи го сонцето како свети и месечината како величествено патова по небото, се занесував ли во длабочините на срцето и ја бакнував ли со уста раката своја.
Тоа ќе беше престап за суд, зашто тогаш би се откажал од Бога Севишниот. Јов 31 од 26 до 28. Со други зборови, во времето на Јов, незнабожците ја обожавале месечината, испраќајќи своји бакнежи кон неа. Токму ваквото обожавање на небесните тела Бог го забранил со својата изречна заповед. Почитувани, и за нас би било добро да се сетиме на следните зборови во прилог на обожавањето на Бога, а не на човекот. Но да го помниш Господа твојот Бог, зашто тој ти дава сила за да се здобиеш со богатство. 5 Мојсеева 8:18. Месечината на овој или на оној начин во Библијата се спомнува околу 50 пати. Овој сјајн принц на вечерното небо може да се види дури и дење. Како дел на сончевиот систем и придружник на земјата, месечината е приврзана за нашата планета со нераскинлива врска. Таа се свртува околу земјата отприлика за еден месец, одејќи од запад кон исток. Ако ја посматраме почнувајќи од млада месечина, ќе видиме дека таа секоја ног е малку поналево или поисточно отколку што била претходната вечер. Кога месечината во своето движење на патеката околу земјата ќе изврши полно обиколување, земјата зазема друга положба на својата патека околу сонцето. Поради тоа доаѓа до измена на односот на месечината, земјата и сонцето. За да се воспостави истиот однос како во мигот на почнувањето на самото обиколување на месечината околу земјата, месечината треба да патува 2 дена подолго. Овој временски распон во движењето на месечината се нарекува синодичка револуција или изнесува 29 дена, 12 часови, 44 минути и 3 секунди. Природно ова не мора да го паметиме, да уживаме додека ја гледаме месечината и да мислиме на денот кога при Христовото второ доаѓање и самите ние ќе бидеме грабнати на облаците за се сретнеме со Господ во воздухот. 1 Солуњаните 4:17. Месечината се врти околу својата оска така што таа секогаш не гледа само со едната своја страна. Секоја точка на месечината има 2 седмици ден, а 2 седмици ноќ. Бидејќи месечевата тежа е недоволна да го задржи воздухот на низината површина, таа нема воздушна обивка и не е чудо што на месечината е толку студено во текот на неговата двоседмична ноќ, а толку топло за време на двоседмичниот ден. Иако човекот пренесуваше телевизиски слики од месечината на земјата и остави траги од своите стапки на неа, сепак тоа супернаучно достигнување во ништо не се коси со она што го зборува Библијата. Додека земјата е создадена за да се живее на неа, како што вели пророк Исаја, на месечината Библијата кажува дека е создадена да ја осветлува земјата, 1 Мојсеева 1:15. Месечината тој го прави. Кога ја посматраме месечината како што го правил тоа псалмистот, добро би било прво на Бога да му дадеме слава за човечкиот лет на месечината и дури потоа да му дадеме признање и на човекот. Разумот и самиот живот сме ги добили од Бога. Не му должиме за секој очекување на нашето срце. Нашите способности треба да ги користиме да го прославиме нашиот Творец. Само тогаш Бог може да не благослови. Скокот до месечината беше епохален настан во историјата на човештвото, но сепак не треба да забораваме, почитувани, дека не беше најголем настан по создавањето на светот. Најголем настан не е заминувањето на човекот на месечината, туку слегувањето на Христа на ова наша земја. Почитувани пријатели, од највисоките небесни висини тој се спуштил како новородено дете во витлемските јасли. Тој настан, како и крстот на Голгота, ја представуваат највисоката точка на човечката историја. Христос е Господ кој дава сонцето да свети дење, пишува Еремија 31:35. За Него, за Господа, секако не постои ништо невозможно. Ако го побараме, тој ќе дозволи да го најдеме. Бог, благодарна
Почитувани гледачи, полека дојдовме до крајот на ова наша денешна емисија. Пред да одиме кон самиот крај, би сакал денес да ви ја покажам и да ви ја понудам Библијата за млади, значи илустрирана Библија, која можете да ја добиете ако се јавите на нашата адреса, ние ќе ви испратиме по пошта. Значи, биете слободни, јавете се, пишете ни, а ние ќе ви ја доставиме до вашата домашна адреса. Исто така би сакал да ви ја понудам и дописната библиска школа, bibliјатазборова.mk. Сите вие кои сакате да изучувате Библијата на еден интересен начин, слободно пишете го овој текст, значи во вашите компјутери на Google, bibliјатазборова.mk и ќе ви се отвори прекрасна дописна библиска школа, кај што ќе можете по интернет да ја проучувате Библијата. Одеме сега да ја видиме и самата реклама за дописната библиска школа. Почитувани пријатели, доколку сакате да ја изучувате Библијата, имате изворедна прилика тоа да го сторите преку онлайн веб страницата на Библијата зборува. Оваа веб страница е креирана за да ви обезбеди сеопфатно, организирано и темелно проучување на Библијата. Курсевите се бесплатни и без обврски. Можете да го следите во кое било време, тогаш кога вам ви одговора. На располагање ги имате следниве курсеви: библиска археологија, библиски пророштва, за верата и верувањето, библиски совети за здравјето, библиски совети за бракот и семејството. Запознајте ја Библијата, Светото писмо на Стариот и Новиот Завет преку курсевите на интернет или во печатена форма. Еве полека дојдовме до самиот крај, почитувани гледачи, на нашата денешна емисија, која се емитува секој вторник и четврток со почеток во 9 часот. Овие емисии може да ги најдете на YouTube каналот и на Facebook страната Адвентистичко радио Глас на надежта. Би сакал да ви посакам убав ден, убави денови, па да се видиме повторно во наредната емисија. А до тогаш останете со здравје. Драги гледачи и слушатели, ја најавуваме новата дневна емисија на Адвентистичкото радио Глас на надежта, извор на надеж, секој вторник и четврток со почеток во 9 часот. Биете со нас на нашата Facebook страна и на YouTube каналот Адвентистичко радио Глас на надежта. Почитувани, ќе имате можност да го започнете денот со убави мисли од Библијата, кратка духовна порака и избор на убава христијанска музика. Отворете го срцето и душата за дневните Божји благослови. Бог е извор на надежта. Ова утринска емисија, Извор на надеж, е токму за вас. Ве очекуваме.